civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Зелено општество за сите е проект на Цивил во партнерство со фондацијата Хајнрих Бел од Германија, канцеларијата во Сараево. Се разбира проект кој е во континуитет дел од нашите заложби како организација веќе 22 години за промоција на зелените вредности. Оваа година се занимаваме со зеленото општество за сите. На некој начин правиме и алузија на стратегијата едно општество за сите, но се разбира со акцент на зелените вредности. Кога зборуваме за зелените вредности, ние во Цивил нив ги подразбираме во нивната целина, во нивното единство и во нивната неделивост. Во нашите проекти, во партнерство со фондацијата Хајнрих Бел, но и воопшто како организација која се залага за вредностите, за зелените вредности, за европските вредности, за човековите права и слободи, ние се обидуваме да го ставиме нашиот фокус на неделивоста меѓу зелените вредности и тоа што се нарекува антидискриминација, мултикултурализам и антинационализам од една страна и се разбира социјалната правда од друга страна. Тие се неделиви области од она што се нарекува почитување, негување, спроведување и практикување на зелените вредности. Во таа смисла, овој проект, оваа година, Зелено општество за сите, се обиде во оваа изборна година да им даде простор на граѓанките и граѓаните да научат што е можно повеќе за зелените вредности во нивната целина, во нивната неделивост. Затоа, во таа изборна година, ние се обидовме да најдеме три прашања кои ќе им ги поставиме на сите кандидатки и кандидати во неколку општини низ Северна Македонија. Во таа смисла, ние се обидуваме да најдеме начин да ги приближиме кандидатките и кандидатите до она што се нарекува локални проблеми, предизвици, надежи и планови, локални прашања, кои би требало, се разбира, да бидат дел од еден процес на локални избори, без да се обзираме на тоа што се нарекува национални теми, национални прашања. Затоа, ние им поставивме три прашања на панел дискусии или пак доколку не можат да се согласат нивните, усогласат нивните агенди, ние седнавме со секој поединечно од нив. Принципот е двајца, односно најмалку двајца кандидатки или кандидати во една општина. Ако само еден успееме да донесеме, тогаш ние едноставно се откажуваме од таа општина и одиме во другата општина каде што може би имаме среќа да имаме двајца, тројца или повеќе, или сите се разбира кандидатки и кандидати во општината за локалните избори. Нив ги прашуваме три прашања. Трите прашања се однесуваат на тоа дали тие знаат што се зелени вредности, дали имаат зелена стратегија, дали се залагаат и на кој начин за зелените работни места, на пример, или одржлива енергија, менеджмент на отпадот и зелена едукација на локално ниво. Второто прашање се однесуваше на кои се заложбите на кандидатките и кандидатите во сферата на социјалната правда. Ги замоливме да ни ги опишат нивните конкретни планови, буџети и временската рамка во која ќе ги реализираат своите проекти во рамките на социјалната правда. Третото прашање се однесува на тоа на кој начин во програмата на кандидатките и кандидатите и на нивното воопшто политичко и обштествено делување се спротивставуваат на национализмот, а се залагаат за почитување на различностите и развојот на мултикултурализмот на локално ниво. Па да видиме што добија нашите колешки и колеги од Цивил, од кандидатките и кандидатите, како одговор на прашањата кои ги поставивме во рамките на проектот Зелено општество за сите. Што се однесува до нашата земја се знае дека е мултикултурна, овдека живеат многу или и многу етнички заедници, меѓутоа и групи различни така. Како вие ќе се справите со национализмот или дали на вашата агенда е справување со национализмот и почитувањето на различностите, значи од сите постоечки групи во земјава?
Моја животна агенда е борбата против национализмот и нееднакоста, затоа што себе се сметам за космополит човек по уведување и апсолутно е навредливо за мојата интелигенција да ги делам луѓето на, не знам, бели, црни, шарени, вакви, онакви. За мене се сите луѓе исти. И оттаму сметам дека и со мојот долгогодишен ангажман во јавниот живот, по оно што луѓето и ме препознаваат, а некако и мојата стручна спрема, така да ја наречам, моето високо образование, оно што го имам дипломирано као, така да се изразам, као факултет, значи тоа е етнолошката наука, наука за народи, некако целото тоа мене ме прави за да цело време константно се борам против подвојување на едни со други. Мене животен топ приоритет ми е да се бавам и да се борам против поделбите и национализмот, со самата музика и со самото учество на естрада и со сите проекти во изминатите години што сум ги сработил, можам слободно да се пофалам дека сум на самиот врв на листата на изведувачи кои што има одработено барем 2 до 3 композиции практично на сите јазици кои ги говорат сите етнички групи во Македонија, тргнувајќи од македонскиот, се разбира, и албанскиот, понатаму и на српскиот, бошњачкиот, не знам, ромскиот, влашкиот јазик, турскиот, секако. Така да би било, може би, и нескромно од моја страна да се фалам тука како ја нешто сум снимил и сум направил нешто пред години X, кога тоа е моја некаква, ја би ја нарекол, животна агенда. Значи, национализмот е нешто со кое што не само коалицијата која застана зад мене, не само јас како човек, туку целото општество мораме да го насочиме во тој правец, да не постојат поделби, туку на секој од нас поединечно да се гледа исклучиво како граѓани на оваа земја и ништо повеќе. Штом сите ние заеднички плаќаме ист процент на данок, на додадена вредност и плаќаме даноци, тоа подразбира дека сме веројатно сите исти. А кој, на која етничка и верска група припаѓа, може би еден да се роди како македонец, утре да одбере да, не знам, да, односно по религија да биде православен или муслиман, може би еден ден сака да биде, не знам, може да биде да припаѓа на групата на сиките, пак е нешто прво што ми паѓа на време. Така да, агендата кај мене не е само моментална, не е само да ја наречам партиска и лична, туку тоа ми е и као еден вид животна определба, изричито да се борам против национализмот, затоа што тоа во 21. век за мене е депласирана појава, мислам, да, е глупост. Да, некој одреден план во однос на тоа, на исто така правична застапеност на сите етнички заедници во и сите институции каде што треба ни на ниво на град Скопје, дали го имате тој план нешто тука да... Вака да ви кажам искрено, јас околу себе имам сега во овој момент, некои луѓе ги познав од порано, некои луѓе сега во ход ги запознав и се уште ги запознам, тоа се изричито умни, мудри, интелигентни луѓе кои што имаат разноразни идеи. Меѓутоа, тоа не е само во тој некаков тесен круг да се донесуваат, не знам, да се разменуваат размислувања, идеи, па и да се донесуваат некакви одлуки, туку јас сметам дека на градско ниво, кога веќе збориме само за локална политика, мислам дека треба секојдневно да се работи уз консултација со граѓаните, затоа што како управител на град Скопје веројатно треба да имате доблест и да имате идеја како да им овозможите на граѓаните нивните идеи да ги презентираат секојдневно, а вие да немате при тоа ниту суета, ниту комплекси да прифатите само за тоа што некој граѓан од некаде во дадениот момент дал боља идеја од вас. Напротив, тоа за мене е, би го нарекол вака, една победа, кога ќе успеам да сослушам луѓе кои што во даден момент ќе ми дадат некакво по-квалитетно решение. Конкретно еве во однос на застапеноста на различните групи, за да не биде никој запоставен. Така да планот е
се уште во доработка, но морам да потенцирам дека ништо не е фиксно као некоја света книга, дека тоа е така и тука завршува свет. Тоа ќе трпи секако и надополнување и промени, и верувам дека уз консултација со паметни, со храбри, со оштроумни луѓе, мислам дека ќе дојдеме до квалитетни резултати. Предолго трае и преголема е поделбата во македонското општество. За жал, осеќам дека се уште се стимулира од определени политички субјекти. Немаше да направите поинаку отколку како институција, особено онаа која што ја јас се раководам во изминативе 4 години, град Скопје, да ја покажете инаквоста на функционирањето на институцијата. Напоменати во текот на предходниот дел, дека Скопје конечно стана град за сите. Конечно стана град за сите, без оглед на нивната национална, верска, политичка, сексуална или било каква определба во животот. Тоа е вистинскиот начин кога ја раководите институцијата да имплементирате политики кои што ја изедначуваат различноста. И всушност од различноста да извлечете суштината на убавината од секоја различност, затоа што ја цврсто како човек верувам дека сите различности можат да ни донесат само голем бенефит ако сме паметни да ги искористиме. Мислам дека во град Скопје успеавме го изминативе 4 години, таква една симбиоза на граѓаните да направиме. Во Скопје веќе не е битно дали сте вработе во администрацијата или ги користите услугите, што мислам дека е исто така важно, да од која нација, на која нација и припаѓате. И Скопјани, особено кога се шетам во северниот дел од градот, кој што беше сериозно запоставен во минатото, веќе за прв пат велат така, не се граде уште од времето на Тито во овој дел од градот. Тоа се политики во кои што вие ги изедначувате луѓето. Такви се политиките кои што го града заедништвото. Нема веќе наши и ваши. Тука сме сите заедно. Залетните вредности предпочитаат инклузивност, недискриминација, а национализмот е еден најлош облик на спротивставености на одредени културни и етнички групи во општеството, кои што во спротивно би требало да се работуваат, бидејќи тоа е темелот на една цивилизацијска придобивка. Ние го почитуваме мултикултурализмот, меѓутоа се залагаме за нешто уште повеќе, тоа е интеркултурализмот, затоа што мултикултурализмот е утврдено дека на некој начин дури придонесува за сегрегација на општеството, за двоење на различни културни групи. Од тие причини ние промовираме интеркултурализм, кој што значи диалог, вмрежување, соработка и интеграција на тие социјални групи во едно општество. Во таа насока, Зелен Хуман град е насочен на начин што беше отворен во периодот кога се номинира кандидатите за листи на советниците за било кој скопјанец кој што ги споделува овие вредности. Понатаму, Драгана Белковска, која што е носител на советничката листа и актуелен советник во градот Скопје, има предлагано многу проекти кои што се во насока на соживот, на почитување на различните етнички групи. А исто така во состав на Зелен Хуман град имаме две организации кои што се представници на ромското население. Значи, тие активисти се на терен и се борат на вистина за решавање на горливите проблеми на ромското население. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.